На денешен ден пред 122 години, во селото Баница, Егејска Македонија, загина Гоце Делчев, еден од најголемите борци за слобода, револуционер, просветител и визионер чие дело остави длабока трага врз историјата на Балканот. И повеќе од еден век подоцна, Бугарско-македонската заедничка историска комисија сѐ уште спори околу тоа дали Делчев бил македонец или бугарин. Но она што е несомнено е дека неговиот живот е нераскинливо поврзан и со Македонија и со Бугарија. Гоце Делчев е едното и другото, и токму затоа треба да биде символ на зближување, а не причина за поделби. Делчев веруваше дека светот е поле за културен натпревар меѓу народите. Неговата визија за слобода, достоинство и заемно почитување останува актуелна, особено денес, во време на политички и национални тензии. Гоце Делчев е личност која треба да биде мост, а не ѕид. Неговата фигура не треба да не дели, туку да не обедини. Во него има нешто што ги надминува националните и историските кавги. И ако навистина сакаме да му оддадеме почит, нека тоа биде со искрен обид да се разбереме. Вечна слава на Гоце Делчев, символот на борбата за слобода и човечко достоинство.